Каде се наоѓа во моментов џез музиката и колку е популарна? Се сеќавам во доцни 90-ти и почеток на 2000-те и тогаш имаше супер наплив на џез клубови низ градов и тогаш беше многу добро. И сега изминативе 4-5 години некако се рашири тоа и се појавија многу нови супер музичари, нови бендови, артисти што прават своја музика. Тоа е многу добро. Ја би спомнал дека можеби овие факултетиве што се отворија има придонес. Како и секоја музика, и џезот си допира до своите фанови, нели? Едноставно трае тоа. Почетокот на 90-ти, уствари крајот од 80-ти и 90-ти, таа цела деценија доаѓаа многу големи артисти од светската џез сцена и веројатно си остава трага тоа, се пренесува, нели, после од човек на човек. Та она денеска кое што го правиме е сигурно сублимат на сѐ она што се случувало. Тука се случија доста промени со доаѓањето на една екипа млади музичари кои што учеа во Грац. Кога беше, пред 12 години, Па, има 15? 12, 15, Некако да. Така, почна да се развива еден друг фазон и они придонесоа многу за развивање, односно за инспирација, со отварање на школите и овде во Скопје на Факултетот за музичка уметност и во Штип. Дополнително се случи инспирација луѓето да сакаат тоа да го прават. Извини. Слободно, јави се. Beautiful, beautiful, beautiful. Одлично. Извините, дечки. Не, ништо, нема гајле. Колку џез музиката е важна за ова поднебие? Како и секоја останата музика. Најважна е џезот. Зошто? Зашто е најважно. Зошто? Зашто јас така сакам. Зашто мора.